Локалитетот Градок во Мариово, кој што се наоѓа над вливот на Лисичка во Црна река, годинава повторно во фокусот на археолозите од Институтот за старословенска култура. Градок во антиката бил населба за која што се претпоставува дека броела од 2 до 3000 жители, а потоа од 9 до 14 век таа прераснува во манастирски комплекс со две цркви, од кои едната потекнува уште од 5 век. Годинава со истражувањата се добија нови сознанија дека населбата постоела уште од раната антика, некаде први век пред наша ера, а не само од доцната антика. И втората значајна придобивка се новите сознанија за поврзаноста на манастирскиот комплекс со манастирот Свети Никола во селото Манастир. Во овој западниот сегмент е конституиран многу сериозен систем на конаци од манастирот, при што од особено значење се податоците дека во рамките на интактни културни слоеви откривавме делови од садова, луксузна глазирана садова керамика, која по својата генеза, односно своето потекло, се поврзува со солунските работилници. Втората димензија која што се наметнува е функционалната и хронолошка корелација со манастирот Свети Никола во селото Манастир, бидејќи воздушна линија се наоѓаат 5 километри воздушно раздалеченост и претставува всушност една целина. Ова место има стратешка позиција на југ спрема Меглен и Солунското поле, а на север се поврзува со Поврдарието. Практично овие два манастирски комплекси, овој кој што не се знае на кој светител е посветен, и Свети Никола во селото Манастир, се најзначајниот центар околу кој се одвил животот во Мариово во средниот век. Во периодот на средниот век немаме засведочено градска населба, имено имаме состојба да субститут на урбаниот градскиот живот во овој регион е се манастирите. И токму ова концентрација на овој простор, токму тај субституција ја објаснува во сите своји финеси, религиски, економски, стопански. Со истражувањата ќе биде направено и тродимензионално моделирање на населбата, а ќе се изврши и топографско снимање на видливиот дел на фортификацијата.